Општинскиот спортски актив организира два кошаркарски турнира. Првиот меѓу локалните кошаркарски клубови Баскет Дино, Тројка, Пиколо и Атекс за генерација 2000-та и помали, и вториот турнир за баскетџии над 15 години. Покрај натпреварите меѓу клубовите ќе се организира и кошаркарски полигон, како и натпревар во шут за три поени. Манифестацијата ќе започне во 9 часот во Основното училиште на Никола Карев. Ждрепката ќе се извлече, значи, на лице место, во зависност од која прв ќе игра и понатаму. Исто така во оваа манифестација е вклучена организација, значи, како кошаркашки полигон, во кој ќе настапат, значи, две екипи од двајца натпреварувачи од екипите, вкупно осум. Финалето се планира да се игра околу 1 часот, за трето место се планира на натпревар да се игра околу 12 часот. За најдобрите ќе следуваат пехари, дипломи и благодарници, а награди се предвидени за најдобриот играч, екипа и најдобрите поединци во полигон. Во 14 часот ќе започне втората манифестација, која што исто така од делот на кошарката. Тоа ќе биде Велигденски баскет турнир 2014. Овде ќе настапат вкупно осум екипи, од кои што седум се од кочански екипи пријавени, а една е од гостинска екипа од Штип. Овде котизацијата е, значи, екипата е 3+1, а котизацијата е 100 денари од човек. Првопласираната екипа ќе освои 6000 денари, а поразената екипа во финалето 3000. Финалниот натпревар ќе се игра во 17 часот и 30 минути, а ќе му претходи натпреварувањето во шут за три. Ждрепката е извлечена, двојките формирани, турнирот ќе се игра по правилата на американскиот баскет, на две табли со четири екипи, според принципот секој со секого.